Здраво на сите, добро дојдовте во моето ново видео. Не знам дали ви се осеќа по гласот, али ја не сум баш како што треба. Доста сум болен, така да за да не заостанувам многу со видеа, за да нема некој долг период кога ќе нема видеа, решив да седнам и колку можам да снимам. Еве ќе правиме пак нешто седечки, ќе збориме нешто, а овој пат тоа е Q&A. Пре неколку дена поставив статус во Community Tabot да поставувате прашања за 600-то Q&A на овој канал и вие сте се распишувале, а јас со тоа немав ништо видено. Има преку 1600 коментари. Овој пат, прв пат, не ги неам одвојувано накада седнам да читам и да одвојувам прашања, току во овој момент одма ќе одам по нив и ќе ги читам и ќе одговарам на најчестите и најинтересните прашања кои претходно ги неам одговарано. Иначе, ова што го носам не знам ни ја шо е, али нешто најудобно што ги имам дома и што највише топли, а зашто сум сега болен, ми треба тоа, така да не замерувате што носам на себе. Лука прашува дали ќе продолжиш со зачудувачки факти. Ја не знам дали сите прочитавте, претпоставувам дека повеќе да прочитале, али под последниот дел напишав еден долг коментар и ве замолив да го прочитате сите. Таму напишав дека не бев сигурен што ќе правам, али најверојатно ќе има уште зачудувачки факти, само не знам кога. Сега се фокусирам на многу други работи. Се фокусирам на еден голем проект и го спремам веќе многу долго време и се фокусирам на 90 секунди. Тоа се двете главни работи што сега доаѓа, така да ете, ќе гледате нови 90 секунди. Зачудувачки факти ќе се врати, ама не знам точно кога. Ќе гледам да е шо е можно побрзо, може би декември, може би јануари. Стварно не знам и не сакам да ветувам, али видов колку многу поддржувате и сакате да се врати, така да ќе се врати со втора сезона и планирам да сменам некои работи за да изгледа на втора сезона. Ива прашува на колку години ја направи твојата прва тетоважа. Поздрав. Поздрав тебе, Ива, ја направи првата тетоважа на 19 години, мислам. И како и секогаш, најпоставуваното прашање и повеќе од 30% од сите прашања, дали имаш женска? Немам женска. Hit me up on Instagram, Стеф Рашо. Елена прашува кој град ти е омилен? Кој град сакаш да го посетиш и ако не е проблем, може поздрав. Сега дека може поздрав тебе, Елена. Немам некој си еден омилен град што би го извел, но сакам да посетам многу места. Али нешто што сега би го извел во моментов што ми доаѓа прво на памет е Лондон. Многу сакам да го посетам Лондон и сакам да одам на една утакмица на Челзи, на Стемфорд Бридж, така да ја тоа очекувам да се деси за, не знам, догледно време. Леле, ова прашање многу ми се свија. Само сега дека моментот ги издвојувам, моментот ги читам и ги одговарам и правам скриншоти. Така да, еве, и Цива напрашува кој е последниот филм што го имаш гледано и дали би го препорачал да го гледам и ние. Цар се продолжи така да сакам најмногу. Фала ти многу. Последниот филм што го гледав беше сега пред некој ден, беше Bohemian Rhapsody и луѓе. Ја не знам дали ќе правам пак онаково видео кај што ви препорачувам филмови, ако го сакате тоа кажете ми го, зашо ја уживам кога ви го правам тоа, али филмот, толку сакам да зборам за филмови, толку би зборал, али Bohemian Rhapsody е толку едно ремек дело што ја не можам да ви опишам. Дури на некој начин документарет за Queen, дури да немате појма кој се Queen и што е и кој е Freddy и воопшто да не сте упатени во таа приказна, толку добро ќе ви упатат и толку добро ќе се ежите и ќе плачете на филмот што тоа. Мене тој филм ме мотивираше на многу високо ниво, така да ако сигурно на повеќето од вас не ве гледам зашто сега искачи моментално во кино, али одете во кино и гледате го, ви го препорачувам со цело срце, предобар филм. Анастасија Долан прашува кои јутубери ги гледаш. Знам дека вакви прашања вас често ве интересираат, али ја не можам баш точен одговор да ви дадам. Македонски секако пробувам да ги гледам сите нонстоп, сите сабнати ги гледам во subscriptions, гледам што како се дешава. Балкански не можам нешто да речам дека гледам ретко. PewDiePie уште си го гледам редовно. Гледам ја X Factor, гледам последнава сезона што е на британскиот X Factor. Тоа ми одзема доста време за што секоја недела има по околу 2 сати поише материјал. Што знам кој би издвел сега нешто ново, како се чита точно, Андреј Тербеа, не знам дали се чита така, типот е од Романија и прави анимација и толку добро изнесува некој работи, толку добро црта и толку ми е интересен. Така да ете, нешто ново што порано немам следено, а сега следаме он. Така да ете, проверете го, многу добар канал. Снежана Митровска прашува кој ќе биде следниот на 90 секунди по само видео. Поздрав тебе, Снежана, нема да те откривам, јас знам кој е, али
Вие чекате да се врати втората сезона и идеме јако! Дамјан Зимбаков прашува дали Надеж го направи со својата креативност и ако да, може ли да има уште такви видеа пост? Секако дека го направи со мојата и фала Богу тука беше Дарко да ми помогне многу со тоа за визуелно да го направиме да изгледа најдобро што може. Имам размислување да правам уште такви, али не е воопшто лесно да се седне и да се напише така да ако... Решам некогаш да имам нешто така на лист хартија да го изнесам на таков начин ќе го направам тоа. Фала ти на предлогот и знам ние имам прочитано доста вакви коментари, така да сигурно во наредна прилика која би имал нешто такво би го реализирал. Максо HD Gaming and Vlog прашува дали ќе снимиш Fortnite видео. Многу од вашите коментари се јас да снимам гейминг и многу од вас се да играм Fortnite. Јас играм Fortnite скоро секој ден и уште ми е толку многу интересна играта, али едноставно немам компјутер и немам интернет со кој би можел јас да снимам и да стримам. Така да ако некогаш во иднина Fortnite се уште постои и јас ги имам доволно добра опрема за да го направам тоа, би го направил. Але во овој момент не очекувате нешто такво од мене. Стефани прашува ако би требало едно јадење да јадеш до крајот на животот, кое јадење било тоа? Поздрав. Поздрав од тебе Стефани. Мено милено јадење ми се полнети пиперки, али некако мислам дека јадење што не би ми досадило секој ден да го јадеме можеби пица. Така да не знам. Шо и да јадеш секој ден ќе ти досади, али не би јадел полнети пиперки секој ден, иако ми било на јадење би рекол пица. Дијавло прашува дали си ист во приватниот живот како што се покажуваш и на социјалните мрежи. Со само до тоа што ова е прашање, мене ми е малце ко дека неам докажано доволно за тоа што прашуваш, али се трудам цело време и гледам да бидам истиот и не правам работи што не ми се прават, така да тој што гледате секој ден тоа сум јас. Ива Томева прашува дали некогаш би ја сменил сликата на профилната на YouTube. Тоа прашање да знаеш Ива, колку мене ме мачи. Најголемата причина зашто не би ја сменила е затоа што еве веќе 2 години и 3 месеци од почеток, уште од првото видео кое е ставено, не е смената. И најмногу го има да тоа запамтено и лошо е кога нешто е толку предпознатливо и ти да го смениш. Од друга страна, ми досадуваат работи, сакам да менувам работи, сакам да освежувам работи, али кога е логово прашање е многу тешко. Ја имам друга верзија, исто такво е лого нацртано. Имам и се мислев дури о наа сликичка на шо моментално ми е профилна на Инстаграм, дури тоа се мисля да го ставам ко лого на каналот, али реков не, така да ете уште не сум одлучен и не знам дали некогаш и шо ќе сменам, али не верувам дека близка Нина би го сменила ова шо го имам. Зонзи 96 прашува што мислиш за борбата помеѓу PewDiePie и T-Series, кој ќе победи? Мислам дека е толку нефер затоа што не знам дали е тоа скроз вистина, али имаш информација демек ако живееш во Индија, демек со самото тоа правање на некој Google акаунт и одма автоматски си субскрајбна на T-Series, што е толку нефер. А и од друга страна, T-Series не се креатори, туку е само ко индиско вево, кај што се ставени сите можни песни и сите можни индиски серии и чуда. Така да тоа е толку нефер некој таков канал да го бутне PewDiePie и фала Богу дека сум за PewDiePie. А кој ќе победи, више не знам, се осека моментов кој канал што известува за новите вести, але сите валја повеќето знаете дека Мистер Бист го направи тоа што PewDiePie го дигна уште толку, така да ете PewDiePie води, али не знам уште колку ќе му трае тоа. Леле, какво прашање. Ана Марија Пешевска прашува: на кое место, во каква облека, со која храна, музика, со која книга, во кое годишно време и со кој човек, другар, Стефанадар се чувствува најубаво? Најдобар си позве. Поздрав од тебе Ана Марија, и кога кажувам креативни прашања, ова се тие што немам нешто вакво одговорено до сега и интересно за сите. На кое место? Ќе кажам дека дома, затоа што кај да си дома е сепак најубаво и најубаво се чувствуваш дома. У каква облека? Буквално уваква. Зашо по цели денови Стефан е у пижами и си седи така. Освен кога има работа нонстоп, така да последно време не седам многу у пижами, нонстоп сум насекаде, али сакам да се излежавам по цел ден, да си пуштам YouTube, да гледам у пижами, така да така Стефан се чувствува најубаво. Со која храна, ете ви кажав која ми е шо ми е омилено јадење. Многу сакам полнети пиперки, многу сакам пица, многу сакам, у принцип многу сакам нездрави работи. Музика,
слушам свашта. Музика, главни артисти ми се некои посебни луѓе што имаат по длабока приказна и што ме инспирира на некој начин, такви се, не знам, Jesse J, Ed Sheeran, Lady Gaga, Kelly Clarkson, некои си Anne Marie, некои си такви ликови што ми се толку многу интересни и толку имаат нешто позади и нешто повеќе да кажат, што Jesse J на секој можен концерт седи само, издвојува минути за само да збори со публиката и да си има некоја си посебна конекција. Извинете што толку ја мрдам камерата, аман Стефане, не ја фаќа масата. Така, тоа највише и слушам, в принцип, и за помалку од еден месец ќе ја видам Jesse J, толку ќе кажам за сега. Здравје Боже, ќе гледате вие тоа наскоро на каналот. Во кое годишно време, омилено годишно време, не знам кое ми е омилено годишно време, фала Богу, повеќето би кажале лето, и лето најсве ни е наредено зашо немаме толку обврски, али многу ми е убаво и во есен и во... Многу ми е убаво и во есен и во пролет, кога не е ни толку топло, не е ни толку ладно, туку е таман, така да не знам. Немам едно да извоем. И за кој човек и другар, со човек што е искрен, со човек што ми одговара, со човек што е забеган колку мене и тако дали. Калина Јуловска прашава дали планираш да правиш песна. Пиес позмео. Поздрав тебе, Калина, може би. Гледам дека има и многу прашања за митапи, а не можам да ја ветам ништо точно, али зимно време дефинитивно ќе има низ повеќе градови. Најавуваме веќе подолго време, ама многу не е до нас, така да дали ќе биде крај на ноември, дали ќе биде во текот на декември, дали ќе фати јануари, стварно не знам, али гледаме да биде и тоа што е можно побрзо, така да кима. Да знае да кима, зашто и ние едва и чекаме да доеме секаде да видиме сите вас, верувате. Виза Хаде прашува дали сакаш да те викаат Стефанатор. Не сакам да ме викаат Стефанатор и многу се нервирам кога ме викаат Стефанатор. Така на моето име, за многу луѓе што се уште не знаат и не читаат на каналот, моето име е СТЕФФО, а не А. Стефонатор, фала многу. Со тоа ќе го завршам видеото тука, ако сакате, многу ми е жал што не можам да ги значитам сите, затоа што има толку многу и толку многу сакам да ги прочитам, али ете, кима е наредна прилика, ова не е последно Q&A, така да ако сакате и вие уште да гледате Q&A и да ме прашувате работи, ставете лайк на ова видео за да знам и не заборавате да се субскрајбите на мојот канал. Фала многу на целата поддршка и ние се гледаме со многу наредни видеа за многу брзо. Чао!